Ке зборуваме на актуелна летна тема, имено односно кога доаѓа летниот период, температурите се високи, како што напомена и ти, климауредите се неизбежен дел од нашето секојдневие, но иако е така, навистина во некои случаи може да доведе до здравствени последици кај многумина од самото нередовно чистење на климауредите, но и до неправилното менаџирање со нив. Нешто повеќе на оваа тема ово утро слушаме во продолжение од мојата денешна гостинка, доктор Витановска. Да и посакаме добро утро. Добро утро на сите. Веднаш ќе прашам, кои се компликации може да се јават од климауредите? Па, луѓето обично не внимаваат, дозволуваат ајде да се оладам, па дуваат клими во нив и ги поставуваат на ниски температури, што не е препорачливо, да толкава разлика во температура биде. И што се случува? Од главоболка, синусит, воспаление на грло, фарингит, до ларингити, не може да зборува, до бронхитис. И сега, кога климите не се чистени, најпозната е легионела, бактерија која што е внатре во климите и предизвикува таква, може висока температура и до 40, воспаление на бели дробови, бронхитис, воспаление на бели дробови, дури до, може и до смртни последици ако некој е хроничен болен. Еве, веќе имаме такви пациенти секој ден. Бидејќи викате дека може да има и смртни последици, дали има најмногу негативно влијание врз повозрасната популација? Да, значи повозрасните луѓе, хронични болни, треба да внимаваат со клими. Значи може да се олади просторија и да се исклучи клима. Претходно да се исчисти филтерот, филтерите се чистат, тоа е препорака. И да на умерено и високи температури бидат. Зашто телото се адаптира. Ако е температура надвор 40, ние ќе се адаптираме. Не ни треба ниска температура од 13 степени, например, на клима, тогаш колабира. Едноставно не може да издржи таа разлика во температури. Ја напоменавте бактеријата и самите последици од истата симптоми. Како изгледа самото лекување доколку дојде до овој здравствен проблем? Ние со пневмослајд го откриваме лабораториски и даваме јаки антибиотици. Некоја превенција со витамини или можеби засилување на нашиот имунитет, освен внимавање на тоа како ги употребуваме климауредите, не е возможно? Па може секој да си зајакне имунитет, имате доволно и овошје, имате и зеленчуци, се убава исхрана, да се внимава да не се изложи на многу ниски температури телото, тогаш не може да издржи. И тоа е хидратација, вода да пие доволно, да не искача во пладне, например. Секој пат се внимава да не од 11-12 саат, например, кога е 35 степени, 40 надвор, до 5 саат да не искача надвор. Поготово хронични болни и возрастни луѓе. Веќе кога и децата се осетливи. Многу лесно се топлотен удар може да доживеат. Како да, веќе кога ги потенциравте децата, како родителите повеќе да внимаваат на децата во вакви случаи? Да не ги изложуваат надвор во тој период кога е најако сонцето, секој пат да бидат у ладовина, да има воздух, значи да пирка воздух и да детето постојано вода пие. Тоа е тоа. Која е она идеална температура која што може да имаме во внатрешноста, но исто така и која е она нормална разлика кога станува збор за внатрешноста во просторијата и кога ќе го напуштиме нашиот дом? Па идеална температура, да кажеме, од 20 до 25 степени. Се тоа зависи од самиот човек која температура може да поднесе. Значи, не треба да биде под 20 температура. Тоа е многу ладно. Значи, збориме, ако е физички активен човек, или, например, у операциона сала се, мора ниски температури да биде, зашто мантили носат докторите и физички работат. Меѓутоа, ако лежите, нормално е дека треба повисока температура да биде на климата. 25, например, за да можете да издржите тоа разладување. И тоа не многу долго.
Може ли да потенцираме убаво дали има некои здрави навики поврзани со користење на климата? Па здрави навики, ова што ви кажа, да се исчисти клима, да не се постави многу ниска температура, значи да кажеме 23-25, да стави, да се олади, да се пие вода доволно и тоа е тоа. Оваа тема, верувам, односно сите информации поврзани со оваа тема, дека се навистина важни и дека ги заинтересираа нашите гледачи, но ќе прашам пред самиот крај воопшто за летниот период, на што најмногу треба да се внимава, на што најмногу треба да се обрне внимание кога станува збор за нашето здравје и кои се оние најчести грешки, невнимание кај вашите пациенти? Вие ги гледате пациентите на улица. Практично на улица стари луѓе идат и се чудам, например, како е возможно тој да шета по улица на 40 степени. Вика, не ми е топло. А уствари после неколку метра ќе колабира. Значи, не осеќаат уопште температурна разлика. Старите луѓе, исто, да кажам, и младите луѓе, со деца треба да внимаваат. Значи, ова е препорака и да се внимава многу треба што се прави. Значи, од одреден период, од 12 сат до 5 сат, да не се излегува. Благодарам многу за сите овие информации, навистина ми беше драго за овој утренски разговор. И мене благодарам. Се надевам дека сите информации и сите совети од мојата денешна гостинка, доктор Витановска, беа добредојдени и за вас, колешки, и за сите гледачи кои што сутринава заедно со нас говоревме нешто повеќе за тоа како правилно да се однесуваме во овој летен период, како да си го зачуваме здравјето, но напоменавме се разбира и за сите оние контра ефекти од неправилното користење на клима уредите и се разбира од нередовното чистење на истите.